Добра вечер! Затоа што е вечер и заради тоа што е добра, драги гледачи. Меѓународната изолација во која што живееме скоро две децении, конечно почна да се одразува позитивно кај нашите граѓани. И додека порано претежно кукавме за визи, острови, мориња, ски центри, работи кои што кај нас ги нема, денес изнајдуваме креативен начин тие нешта што ни фалат да ги создадеме сами. Во домашни услови, направи сам. Оваа спонтана и сеопфатна обштествена економска офанзива за создавање сурогати која што ја поведа македонскиот народ, полека успеа да ги сврти кон нас очите на светската јавност. Првиот чекор, напред, го направивме кога пред само еден месец го укинавме внатрешниот визен режим помеѓу обштините, направен според последните планови за територијална поделка. Веднаш потоа, го шокиравме светот со веста дека во селото Цвегор, внукот на познатиот дедо Илјо Малешевски, војводата, недалеку од својата плевна изградил првата сурогат пирамида во Македонија. Таа изградена според градските начала на древните египјани од времето на фараонот Кефрен и нормално во чест на дедо му. Во тие денови, веста од селото Цвегор изби на насловните страни на сите весници, а нашиот градител за Гинис гордо ни изјави. Кога веќе не можеме да патуваме во Египет, Египет ќе го донесеме кај нас дома! И додека светот уште закрепнуваше од оваа вест, дојде уште една. Познатиот драчевски бербер, Чичко Фуфо, се јави и ги покани сите наши медиуми да го посетат неговиот двор за да им го покаже сурогатот на мистериозните статуи од Великденските острови. Кој што тој своерачно ги направил во природна големина и исто толку, ако не и малку помистериозни. Тогаш и Драчево, исто како и селото Цвегор, беше премало да ги прими илјадници луѓе, илјадници луѓе од целиот свет побрза да го видат сурогатното светско чудо од Драчево и неговиот изуметел кој за таа сечна пригода рече: цела младост сонував да отидам до островите и да ги видам главите во живо. На крај, кога се уморив од сонување, ги направив во собствениот двор и не сгрешив. Сега сите што го сонувале истиот сон како мене, најпосле ќе можат да го остварат. Како што можете и сами да видите, моите глави не се ништо поразлични од оние на Великденските острови. Ете, така го заврши своето излагање Чичко Фуфо Бербер, кој што го немам посетено од својата младост. Но, тука не завршува приказната, драги гледачи. Имено, деновиве во медиумите како петарда одекна веста дека на ГТЦ ќе се изгради уште еден кат и тоа на него ќе биде направен остров за сончање. Со тоа, ние македонците дефинитивно сами по себе стануваме едно од светските чуда, што недвосмислено беше потврдено од комесарот за проширување на ЕУ, господинот Оли Рен, кој кратко ни порача: чудо! Чудо тоа сте вие! Со ова му покажавте на светот дека реално никој не ви треба и дека изолацијата и не е така лоша опција кога е во прашање. Фиром и незините граѓани. А да видиме што на ова ќе кажат нашите сограѓани. То врски. Врски, ако имаш, ќе ти помогнат. Ако немаш врски, ќе си останеш таму. Оуе, па чекай, вака са. Прозрачето беше неколу 4 метри. Ако скокаш толку, може би ќе избегаш. Како се бега? Филмови гледај, ќе најдеш начин. Како се бега со мито и корупција? Тоа секогаш го има во Македонија и ќе го има. Колку и премиери, колку и министри за правда да ги има, се додека постои Македонија и како Македонија и секогаш ќе си биде Македонија. Секогаш тоа ќе го има криминалот, мито и корупција. Никогаш не може да се прекрати. Ако имам, ќе платам. Епа, тоа беа нашите сограѓани. А во студиото кај и дае треба да се појави колегата Силјан Штркот. Еве ме, баце! Еве ме! Ние за Силјан Штркот на врата. Добро вечер, Силјане. Исто и на тебе, баце! О, не ти е малку темно за наочари сега?
Се спремам за сончање, бацка. Абе, што да ти кажам, е, рај! Абе, просто морници ми лазат по грбов. Абе, си лежам на лежалка, си пијам коктел, Sex on the Beach. Оу, е, баце! И пази, ко ќе почнат да доаѓаат млади луѓе, млади баце среќни, посреќни, здравје. И тоа баце истите оние луѓе што пред 20 години лично сум ги донел на овој свет. Абе баце ќе ме благословува што сум ги доставил баш во една ваква, една ваква на јубава земја, како што е Македонија. Абе со еден страшно инвентивен народ, кој е способен да се навикне на се, бацка, на се. Машала, машала, како си ги доставил, браво. Само така. Баце, баце, чекај. Чекај, баце, глебе. Опа! Опа, баце! Глебе, грбно ти пливам, бе, баце. Глебе се, крау! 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 Чекај да се напијам. О, баце! Рај, бе, баце! Чекај сега, баце, да прошетам со бродчево, со бродчево. Баце, а замисли кој ќе почне летна сезона, колку народ ќе има, а? Баце, гужва, до ред не може да се дојде, баце. Е, ова убавина, баце, си ја направив на макета по светски стандарди, баце, светски. И да ти кажам, баце, сигурен сум дека проценките што сега ги изнесов не се погрешни. Па крајно недомаќински е, баце, да правиме кој шо прави светот. Да фрламе пари на патувања кон далечни екзотични острови. Па имали смисла, бе, баце, кога веќе ја имаме дома оваа убавина во нашава мила и непрежалена Македонија, баце. Пази, пази се, вака. Се сончаш, се одмораш, а потоа одиш на некој појак пикник во подолните катови, баце, а? Охој, и добра, само толку имаш да ни кажеш? А некој од граѓаните сигурно ќе сака да резервира. Аве, рај, баце, ти не знаеш која гужва ќе има. Резервации? Нормално резервации на телефон на Sky телевизија, бе, баце, не ме прашу. А што уште да се каже, бе, баце? Мислам дека е доволно за нашите гледачи да ја разберат суштината на она што сакав да го кажам. А освен тоа, ајде, отидов ја, баце, да купам креми за сончање со јак, најак заштитен фактор. Додека ги има, зашто? Ќе ги разграбат брзо, баце. Ајде, чао! Поздрав, Силјане! Се гледаме следниот пат. Па се, ако си заслужил, ќе... Може, ако не си заслужил, зависи се. Не препорачувам. Ќе си помислам како да си го проведам последниве колку години ме затворили. Што ќе си мислиме, па ќе си земам адвокат, ќе си ги брка сите тие работи, што можам друго. Без потреба не може да ме пикнат мене некој затвор. Ќе се обесам за тоа место, хидам ја. Затвор. Нема слобода. Тоа. О, колку сум болен, о, све ме болит. На, уште е жив, ајте, ајте. О, чеке да легна малу. О, чеке, ајде десна, еве легнувам, ајде. О, ајде почни. О, шо ми е ово? О, имало живот. О, имало спас за моја варе ума. Иако баш не е заверување. Ама ова спад центаров, да ти кажам, ми влива барем малку надеж дека ќе поживеа уште некој месец или да не рече година-две. Абе,
A bere, umava mi ge rasturi koski, ve. Cijeli ovčkripam ko zardjano sedlo za bicikle. O, tuka malce v levo, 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 e, tuka maško, aj, ajde se, desno, desno. O, o, pode, se lado levo, ako id. Ej, ne, preteruj se, aj, pogore, pogore, e, taka, tuka. O, o, što mi je ubo. A ve, toliko škripam, što me slušat na 3 kilometri, koga odam. Oh, a i po priroda ne su baš optimističan i vesel tip. Da, da, kako ne si, kako ne si, kako ne si. Rade Rogožarov da neslučajno poveselo tebe. Ti si, bre, ti si, bre, doćine, seljak, veseljak. Samo što si dobro maskiran. Može. Čekaj, ma, čekaj, sad ne te shvatim ništa, more. Čekaj, ma, čekaj, to mi beže zborot. Ubo je vova spa centarov da mu gopra. A već je moža, će moža malku da se masira, eve vaka. Pazi se, a tuka me, e tuka, tuka fati ošću, je ubo. A be, ova mi je dobro za reuma da mi se smirit malu. Pa što ne verujem. Pazi tamo me golica, nemoj me ti na smenje. Pazi, ajde levo, levo, e tuka. O, čekaj da praša nešto, ti ima pesok ovde? Ima, ima, od Nesabar, od Bugarsko primorje nosa, taj. Bravo sve, Maško, znači će moža da se zapreta vo pesok da mi je leči treumava. Misliš će pomogne? Pa i da ne pomogne, ama kje se navikneš na zemlje. Ti da navikneš na zemlje, pu. To i mene će me zakopuje. Ajde, ajde, idam ja, ostanete mi zdravo i živo. Ajde, ajde, belkim ke se udaju od toa za vojta, ajde. Živ su, ne su pod zemlja, he, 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 ajde, čao. Ja mislim deka, kaš ti mu boje ženi. Bef jednaš kama, nikje ono objasna. Vi moralni, ja moralni, sve kako. Ali nisam video, ja sam došao iz Novog Sada i ovdje nisam video. A, na engleski što znači to? On se zna da tamo ima tamo prostitutki. Javna kuća, da. Izvini, izgleda nego vidov mačevo. Jama si go ispeko, lej. Tu, reš si go napril. Ama nema gale, ne moje. Tuku, kaži, vreme tutre kakva ki bide. Nestabilno, sinko moj. Krajno, nestabilno. So nestabilen narod, kakvo vreme da očekuvaš. Osven... Nestabilno. Nestabilen narod. Nestabilno vreme. Samo ne znam što je poprvo. Da li jajce to ili kokoškata? Da li nestabilno vreme sozdava nestabilen narod? Ili nestabilen narod je pričina za nestabilno vreme? Ta dilema ušte ne sum ja razrešil. Ako sum Bog, i to eden od najgolemite, nekoji prašanja jednostavno ne zaslužuvat odgovor, ama toa je, koji ke prežive, ke raskažuva. Ćao! Doviduvanje.